колку и да знаеме дека не ги работеста никогаш возраст и години, Да. никој не може на 20 и кусур години, ако му кажат дека боледува од рак, да каже као, епа добро, не може да ти е сеено ни на 60, ни на 70. Да, никогаш не ти е сеедно, самата таа болест Или па да звучи кажеш многу страшно. дека на свесно ниво, еве свесен сум дека дури и на моја возраст луѓе заболуваат. Да. Секогаш ќе си речеш па зошто јас, претпоставувам истото и ти си Јас го не имаш се кажано. прашав зошто јас се прашав зошто сега. Знам дека на секој може да се случи и многу често во болничките ходници повозрасните пациенти знаат на нас помладите да ни кажат, вие сте млади, на вас ви е лесно, но во суштина на нас апсолутно не ни е полесно затоа што ние имаме 20 или 30 години плюс од нив во кој што треба да живееме со една диагноза како што е малигнитетот. Значи воопшто не е полесно тоа да ти се случи на години кога ти не треба да одиш по болници, не треба да правиш ехо прегледи повеќе пати годишно, да правиш мамографи, пет скенови, компјутерска томографија, магнет, да пиеш суплементи, или не знам, да ти се случи во период кога се уште немаш деца, знаеш дека можеби би ги имала доколку не постоела таа диагноза. Така што во никој случај не е лесно да се приме таквата информација, но кога сте млади е уште потешко, затоа што другарките и другарите се до вас, меѓутоа кога ќе дојде ноќ за време на викенд, тие заминуваат во диско, а вие немате сила ни да си легнете затоа што ве боли целата глава на која што немате коса и ви е физичка болка да ја ставите главата на перница и целиот живот ви добива еден поинаков тек, тоа навистина воопшто не е лесно. Да, сега спомена една од најчестите појави работи што секако се појавуваат кај некој што прима хемотерапија и губењето на коса. Да. Не дека во тие моменти најважната работа е каква фризура ќе имаш и дали ќе се здебелиш или ословиш, претпоставувам дека се тоа толку минорни, незначајни работи. Но кога еднаш ги снимав од сано, нели, кај нив се донира и коса, баш со девојчињата зборував, они како мали имаат, нели, го имаат победа ракот, зборуваа колку тоа им значало многу што немаат како другите долга коса, немаат фризура каква што сакаат, веројатно на нас повозрастните може би не ни е толку тоа најважно, но дали во моментот кога си се видела, да речеме, во огледало без коса, си имаш кажано, па знам, Вања, дека е најважно што сум жива, ама колку ќе беше убаво и коса да има. Ти има ли тоа прелетано низ глава дека не е најважната работа, веројатно е најважно кога ќе станеш наутро и знаеш дека си жив, но дали тие некои промени на телото негативно ти влијае? Да, јас во суштина имам еден проблем, би го нарекла, со overthinking. Секогаш работите однапред ги планирам, ги размислувам, ги преобмислувам и јас уште пред да ја дознам диагнозата, значи кога чекав да ми биде направена биопсија, јас плачев под предпоставка дека некогаш ќе немам својата коса, значи се чешлав по цел ден, ја галев, ја мирисав својата коса, се гледав во огледало, сакав да ја запамтам, затоа што знаев дека има шанси да ја изгубам и на крај, кога ја примив хемотерапијата, помина 4-5 дена и реков на мајка ми, ошишај тоа е тоа, нема начин да одложуваме. Да, така што тоа беше стресно, меѓутоа не во толкава мера. Има пациенти на кои што навистина многу им влијае губењето на косата и секако дека не е седно така да се видите во огледало, не е лесен процесот да одите, да купите перика, па периките кај нас, например, држат доста високи цени за разлика од периките во соседството. Не може секој да купи, претпоставувам. Да, например, јас мојата перика ја купив со пари кои што само иницијативно ги собраа моите колеги на работа. Јас за секогаш ќе им бидам благодарна за тоа, затоа што можев да си одберам перика таква каква што сакав и перика која што беше многу слична на мојата
природна коса. Меѓутоа, не секој има можност тоа да го направи. Многу често жените носат перики кои што им се донации, например, од друга жена и мора да ја прифатат таа перика затоа што немаат друг избор. Не сакав да те прашам затоа што сметам барем кај нас дека е дури и тоа табу, па имам разговарано исто со млада девојка која ми има кажано дека е срам да зборува за тоа колку и недостига да има коса, затоа што некој би рекол дека треба да биде само благодарна што е жива, што е добро и дека косата ќе порасне. Ама претпоставувам во моменти кога си хиперсензитивен, дека како и секој друг човек, како и пред да бидеш пациент, затоа што тоа не е единствениот идентитет ти како жена што го имаш, дека ти си жена што е онколошки пациент и што проживеала такви тешки работи, дека имаш право па да ти фали коса да имаш. Па имаш право да се чувствуваш така како што и се не чувствуваш. треба никој да ти ги негира тие чувства какви и да се. Проблемот со губењето на косата не е само естетски, туку кога немате коса, скалпот е премногу сензитивен и вие чувствувате физичка болка. Значи, кога ќе ја ставите главата на перница, тоа боли. Значи, имате болка, студ, например, јас примав хемотерапија, почнав да примам во декември, мене ме фати зимски период и мене постојано ми беше ладно и јас седев дома со капи кои што тетка ми ги шиеше, навистина ги има во сите бои, дезени, модели, па си ги менев, меѓутоа јас не можев да функционирам ако немам ништо, не затоа што ми било срам пред моето семејство, туку едноставно не се чувствувате убаво, нема косата само естетска функција. И, например, не е sejedno дури кога гледаш реклама за шампон, не е sejedno да видиш чешел дома, знаеш дека немаш што да исчешлаш. Јас, например, како по дефолт, нели како и сите други девојки, постојано ги губам стегачите за коса, ама некако никогаш не успеав да го загубам стегачот за коса кој што го носев дента кога се оперирав. И потоа го гледав дома и Викаш како не го изгубив овој. Да, и си велев, нели, веројатно сум сакала да бидам со врзана коса на операција, затоа што знаев дека многу месеци подоцна јас нема да имам коса за да можам да ја врзам. Како пројде операцијата? Потешка ли е самата операција или све што следува после операцијата? Физички е потешко тоа што следува после операцијата, физички е тешка самата, односно психички е потешка самата операција, затоа што тогаш сте на почеток на процесот и се уште се соземувате. Од се некако одбивате да поверувате, брзате да се само да заврши. Да се оперирате, да. Мислам дека операција како операција, да, во секој случај е тешка, имате нелагодност, нели болки, па врз основа на тоа што е одстрането од вашето тело, може да одложувате да се видите во огледало, да се прифатите, например, во некоја ваша нова верзија, но мислам дека, барем кога станува збор за карциномот на дојка, е психички многу по тежок моментот на операција, а физички на хемо. А после години од кога веќе, нели, кажат ти дека се препорачува и сама физичка активност, можеби некуз колку тешка сега, нема, нели, на кросфит да одиш, да. Ама дека се препорачува и самата физичка активност. Претходно мрзлива беше, па сега вежбаш, одиш или како ти одеше со животниот стил? Не сум била никогаш нешто мразелива, но никогаш не сум ни била некој фанатик на физичка активност. Сепак си новинарка. Да. За да подоцна сватам дека тоа навистина влијае многу добро на менталното здравје. И претходно, например, ако сакам да одам на прошетка, ќе си барам друштво. Меѓутоа, една сабота немав друштво и си реков на самата себе, Вања, што ти треба за да одиш на прошетка во градски парк? Нозе, здрави, прави ги имаш, излези сама. И од тој ден јас почнав сама да одам на прошетки, потоа почнав да одам на пливање, се запишав на зумба. Значи, нема нешто што не сакам да го направам
и апсолутно би си продолжила со физичката активност. Знаат сите дека сум фрик за пешачење, дури еднаш премногу пешачев, па имав болки во ребрата 1 или 2 недели подоцна, и секогаш кога можам избирам физичка Без активност. Google Maps и до тука дојде ми кажа не фала, ќе те И најдам. самите доктори ни препорачуваат секако дека ние за се што правиме се консултираме со нашите доктори. Има период после операцијата или после самиот третман кога не смееме да имаме физичка активност и не смееме да имаме се. Меѓутоа, сето тоа што јас го правам е во консултација со докторите од клиниката за онкологија. И кога тие ќе дадат зелено светло, знам дека ќе го направам. Спомна и за храната. На дел кажа дека си алергична, но веројатно и дали мораш сега да држиш некоја посебна диета? Има многу несогласувања дури и кај самите стручни лица кога станува збор за исхраната, кај карциномот на дојка, додека некои викаат јади си се, само умерено, други велат исврли месо, трети ќе речат биди само на сокотерапија, така што не знаете кој поправо да слушате, и мислам дека нашето тело најдобро може да ни каже што ни годи, а што не. И што испадна на крај дека е тоа тебе што ти одговара, да не ти е лошо и да ти е убаво. Од што мораш да се откажеш, а што да додадеш, да речеме, во исхраната? Па не направив некоја поригорозна промена, затоа што јас од секогаш сум сакала премногу овошје и зеленчук, само што сега ги имам во некои по големи количини, почнав да ги консумирам и како сок, и како смути, сама да истражувам некои рецепти за здрави десерти, но секако дека не се обседнувам со тоа. Важно е ние да се храниме избалансирано, нели? И за органите во абдоменот незалудно се вели дека се втор мозок, меѓутоа вие не можете да живеете само на авокадо, а постојано да имате стрес. Значи, целокупниот стил на живот е важен за да имате една благосостојба. Физичкото и менталното здравје не се исклучува.